Оранжериите на братучедот на премиерот, односно Трајче Заев, се празни. Барам вака тврди американски Bloomberg. Иако пред околу една година, токму овој член на семејството Заеви влеза во бизнисот со одгледување на канабис за медицински цели. Македонија се обидува да се пробие на пазарот за медицинска марихуана. Сите во државата сакаат да бидат канабис земјоделци, но приматот го има семејството на премиерот. Американскиот Bloomberg во анализа за канабис бумот кој се случува кај нас, навидува дека се обиделе да стапат во контакт со Трајче Заев, за да го прашаат што се случува со неговиот огромен објект за култивирање кај Свети Никола, во кој нема канабис. Еден од братучедите на премиерот, Трајче Заев, формираше објект за култивирање на 22.000 квадратни метри во близина на градот Свети Николе. Минатиот месец во широката необележена стаклена градина, обкружена со боцкава жица и патролирана од 4 безбедносни чувари, немаше канабис. Трајче Заев одби да разговара за својот бизнис, кога Bloomberg го контактирал преку телефон и имејл. Алфа исто така се обиде да стапи во контакт со Трајче Заев, но и ние не успеавме да добиеме повратен одговор. Дали бил последен канабисот, дали може би е украден или продаден, и зошто е празна неговата оранжерија, која според признанието лично на премиерот била купена за 10 милиони евра и во која веднаш била вработени околу 30 на граѓани на Свети Никола. Самиот братучет, лани во мај, истакна дека првата берба на цветот канабис се планира кон крајот на јуни. Но иако од тогаш има поминато цела година, се уште нема информации до каде е производството на канабис во неговата оранжерија. Што и како се случува со канабисот во Македонија и дали има добиено дополнителни лиценци, освен оние 8 кои беа јавно прикажани, за сега не се знае, а нема ни јасни информации кој и како го регулира пазарот на канабисот за медицински цели во Македонија. Сторијата на Bloomberg доаѓа кратко по контраверзната средба на премиерот Заев со само наречениот крал на канабисот Биг Мајк, која од владата практично беше скриена, но самиот бизнисмен и тоа како ја потенцираше во јавноста таа средба, објавувајќи видео и фотоматеријали. Биг Мајк тогаш најави дека ќе ја спасел Македонија, претварајќи ја во рај за канабис и ќе обезбедил најмалку 40.000 работни места, откако марихуаната ќе биде легализирана и ќе се обезбеди јасен пат до европскиот пазар, зашто впрочем разговарал и со премиерот. Биг Мајк повеќе од една деценија има живеено во бегство со 7 лажни идентитети, а на социјалните мрежи денес активно пропагира многу повеќе од медицинска употреба на канабисот. Во анализата на Bloomberg пак се потенцира дека Македонија е земја во која покрај канабисот цвета и корупцијата. Односно дека сме на 93-тото место во индексот за перцепција на корупцијата на Transparency International, на ниво со Косово, Панама и Монголија. Се додава и дека Балканскиот регион веќе е транзитна рута за нелегални дроги и постои реална опасност дека македонската марихуана може да заврши на црниот пазар, особено без правна рамка за оваа индустрија во развој, а во една од најсиромашните држави во Европа.